Денеска во Делчево се одржа конструктивна средба помеѓу градоначалникот Иван Гоцевски и помошник министерот на Одделот за граѓански работи во Министерството за внатрешни работи Јован Алтанџиев, на кој се разговараше за унапредување на соработката меѓу локалната самоуправа и Министерството за внатрешни работи, како и за подобрување на условите во управните служби. Од тоа што го истакнавме заедно на овој заеднички состанок, сакам да искажам уверување дека верувам дека во иднина ќе имаме значително подобрени услуги за сите граѓани на општина Делчево и за сите граѓани на општина Македонска Каменица. Еден од главните приоритети на средбата е објектот во кој се сместени управните служби во Делчево, а кој е во лоша состојба. Состојбата е многу лоша, мора да признаеме. Вработените во Делчево имаат едни од можеби најлошите услови за работа во Македонија. Заедно со градоначалникот постигнавме еден договор во наредниот период да се усогласиме околу начинот на реновирањето на управните служби во Делчево. Како што е најавено, општина Делчево ќе донесе одлука на Советот на општината со која ќе ги даде на трајно користење просториите во кои ќе се сместени управните служби, а може да им ветиме на граѓаните на Делчево и на Македонска Каменица дека овие работни простории ќе бидат едни од првите кои ќе бидат обновени во наредната 2026 година.